кажеме, докажеме, покажеме, како и да разбереме што се случува околу нас поблиску и пошироко. Сето тоа јас лично го искористив да, благодарение на тие мои патувања, запознаам многу, многу мои нови пријатели од целиот свет, кои што ми препорачаа контакти со нивните лекари и консултирајќи ги нив, успеав да после 16 години застанем на свои нозе. Она што сакам на крај да го препорачам на сите вас како моја порака е следно. Сите ние во својот живот имаме убави моменти, но имаме, за жал, и не толку пријатни моменти. Во тие моменти кога не ни е баш добро, кога се чувствуваме немоќно, јас би ви препорачал во тој момент да се сетите на мене.